Илинденското востание и Крушевската република. Востание е организирана борба на група луѓе против власт или угнетување. Луѓето кои учествуваат во востание сакаат промени, најчесто слобода, правда или подобар живот. Илинденското востание е борба на Македонците против Османлиската империја за слобода. Илинденското востание било на 2 август 1903 година во Крушево. Во Крушево востаниците успеале да создадат своја власт и слободна територија наречена Крушевска република. Таа траела 10 дена. Никола Карев бил претседател на Крушевската република. Кои борци помогнале или учествувале во востанието? Питу Гули, водач на четата што ја бранеше Крушевската република на Мечкин камен, храбро загинал за време на битката против османлиската војска. Гоце Делчев, загинал неколку месеци пред востанието, но неговите идеи биле важни за борбата. Јас го разбирам светот како поле на културен натпревар меѓу народите, ги воделе борците за слобода кон создавањето на македонската држава. Како завршило востанието? Османлиската војска била многу поголема и ја нападнала Крушевската република. Востаниците биле поразени, а градот бил разрушен. Иако востанието не завршило со слобода, покажало дека македонскиот народ е подготвен да се бори за своите права.